Денеска локалната самоуправа во општина Штип заедно со претставници на Економскиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев ставија потпис на меморандумот за соработка согласно проектот кој се однесува за општински обврзници и профитабилни проекти без финансиски обврски. Денеска го склучуваме овој меморандум кој што претставува официјален почеток на она што пред некое време од општина Штип беше прифатено со волност да биде извршено и да се учествува како во истражувањата, така и во резултатите кои што ќе произлезат од овој проект. Значи, овие обврзници се нешто што е познато веќе во општините, меѓутоа во Македонија сѐ уште нема успешна, официјално реализирана општинска обврзница и за таа цел за нас претставува дополнителен предизвик како научна фела, која што цели кон тоа да даде реална имплементираност на дадените и добиени резултати. Целта е општините да издаваат општински обврзници за капитални инвестиции и колку тие обврзници може да бидат сигурен начин на финансирање, место кредити да се даваат обврзници. Знаете дека парите се многу значени и битни за да може да реализирате некои проекти кои од вас ги бараат граѓаните. Денеска парите се скапи. Ако најдете добар начин, алтернативен начин да добиете евтини и свежи пари, по било кој основ, па макар било тоа обврзници, кои општината ќе биде на некој начин задолжен со тие обврзници, со кои ќе заврши некои инфраструктурни објекти, мислам дека тоа е нешто добро. Јас лично се надевам дека финалниот резултат од тоа истражување ќе биде општините во Република Македонија да имаат и алтернативни можности да добијат пари. Тие пари да бидат евтини и со тие пари да се завршат големи инфраструктурни објекти. Мислам дека за мене тоа е прифатливо како истражување, ние ќе се вложиме како локална администрација максимално, ќе дадеме нашата логистика целосна и на крајот сѐ она што ќе резултира како еден финален извештај ќе биде поволен за сите општини во Република Македонија. Во општина Штип недостасува соодветна спортска сала која досега не е направена. Потребна е брана на река Отиња, комплетен систем за прочистување на отпадните води, па сега со истражувањето на Економскиот факултет се надеваме дека замислените проекти ќе се реализираат и ќе се најде алтернатива за финансирање, вели градоначалникот на општина Штип, примариус магистер Илчо Захариев. Во истражувањето ќе бидат вклучени и општините кои се збратимени со општина Штип, професори и студенти од Економскиот факултет.